финансиските последици кои што локалните самоуправи ги сносат заради каснувањата на луѓе од кучиња скитници, гледаме дека се огромни и стануваат се поголеми и поголеми. Многу би било подобро кога тие средства би се вложувале превентивно во едукација на населението, во програми каде што со предходна стерилизација и кастрација на домашните миленици нема да се доведеме во ситуација да се сголеми популацијата на кучиња скитници и неликосеквенто да настане и каснување од нивна страна. Постојат многу позитивни примери во различни држави каде што локалните самоуправи, па и државата издвојува средства нели во вид на ваучери што им ги доделува на граѓаните се со цел да се намали популацијата на домашните на кучињата скитници и да се контролира нивната а, репродукција. Со предходно направена стратегија и програми може да се одвојат средства кои што за одреден период ќе доведат до драстично намалување на популацијата меѓутоа, како што кажав, предходно со исклучиво почетување на законските норми, значи е регистрацијата на домашните миленици и одговорното собствеништво. Без контрола на одговорното собствеништво, тогаш нема да има ефект никоја мерка, па макар одвојувала државата и милиони. Гледаме дека проблемот повторно и повторно останува.